Благодарам. Дали се 70.000 тутунопроизводители или 120.000 граѓани кои што ќе останат без егзистенција и не ќе можат да им купат храна на семејствата, во случајов не е важно. Значи, овие информации, пак ќе кажам, ги добив директно од тутунопроизводителите и тие кажуваат дека ниска е цената, а сите средства се зголемени, динамиката на откуп наместо да се зголемува е намалена, значи од 750 дневно тони сега се откупувале по 600 тони. Цената, значи, е многу ниска и незадоволството самите тутунопроизводители го искажаа на протести заради од прв пат во минатата година имало одма после Нова година увоз на тутун. Може би имало и порано, меѓутоа прво се откупувал тутунот, па ако имало потреба, потоа се увезувал. Ова ми се информации од теренот, од граѓаните кои што произведуваат тутун. И дека им е забрането да го произведуваат крупнолисниот тутун, а уствари во државата тој ист тутун се увезува. Ви благодарам.